Во собрание тече комисијата за европски прашања со законот за работни односи, првиот од петте законски измени кои владата со европско знаменце и по брза постапка ги испрати до пратениците за договорот со Бехтел и Енка за изградбата на делници од коридорите 8 и 10Д. Надвор од собранието, владата се уште се обидува да ја убеди Европската унија дека користењето на знаменцето било неопходно за да се спречи блокада од опозицијата. Премиерот Димитар Ковачевски денеска од Штип порача дека не гледа проблем во тоа што измената на законите поврзани со Бехтел и Енка имаат европско знаменце, повторно правдајќи го потегот со тоа што коридорот 8 бил означен како европски. Во однос на тоа дека тие закони беа блокирани во собранието, како и низа на други закони кои што имаат за целно напредување на различни делови во нашето општество, беше одлучено тие закони да одат на комисијата. Но евроамбасадорот Дејвид Гир не одстапува од ставот. Европското знаменце треба да стои само на документите кои се поврзани со европското законодавство, но често се употребува на закони за кои не е наменето. Секогаш потребата на европското знаменце треба да се направи по претходна вистинска консултација помеѓу сите политички партии, се разбира кога е во прашање усогласување на некој закон со европската легислатива, што во овој случај тоа не е. И додека владата очекува разбирање и промена на ставот на Унијата, опозицијата очекува потврда реакција по писмото, кое го подпишаа 27 пратеници и го испратија до челниците во Европската Унија и до амбасадорот Гир. Додека да стигне одговор на писмото, во собранието се обидуваат да ги убедат пратениците од мнозинството дека измените во законот за работни односи не треба да се усвојат, со обвинување дека тие предвидуваат 72 часовна работна недела. Мнозинството пак го брани предлогот на владата со став дека работната недела останува иста како и претходно и дека ќе се почитува времето предвидено за одмор на работниците. Никаде во законот не фигурира 60 часа, 72 часа. Тоа е измислица на ВМРО ДПМНЕ за да ги заплашува луѓето. Даниелче работи кај Артан. Даниелче работи 7 дена во неделата. Артан треба да ѝ даде неделен одмор од 24 часа и дневен одмор од 12 часа. Благодарам. Колку часа работи Даниелче? Благодарам. 72 колешки. Расправата на Комисијата за европски прашања е ограничена и може да трае само 2 дена по закон, што според досегашната динамика би значело дека петте законски измени ќе го поминат комисискиот филтер веќе идната недела, а потоа ќе бидат вратени за гласање на пленарна седница. На седницата на комисијата, председателот Арбер Адеми со цвеќе го честиташе роденденот на пратеничката на ВМРО ДПМНЕ Гордана Силјановска Давкова, веднаш по нивната дебата за законите и пред Давкова на кратко да ја напушти седницата.